Организација на земјоделскиот факултет во деновите на младите истражувачи за денес е предвидена четвртата студентска конференција под наслов «Критични прашања во земјоделството и животната средина». На наше огромно задоволство, денес имаме присутни представници не само од земјоделскиот факултет при Универзитетот Коце Делчев од Штип, туку имаме присутни представници од другите релевантни институции кои што работат во областта на земјоделското производство. Сесиите на студентите се поделени во две групи, и тоа прва сесија на студенти од прв циклус на студии и втора сесија студенти од втор и од трет циклус на студии. Оваа година одзивот е на задоволително ниво, што е на наше огромно задоволство како организационен одбор од страна на земјоделскиот факултет при Универзитетот Коце Делчев од Штип. Вчерашната работилница буквално беше во насока за климатските промени кои што придонесуваат и како влијаат на земјоделското производство и се она што се случува во животната средина. Така и оваа конференција неколку години наназад, почнувајќи уште пред ковид пандемијата, почна со оваа традиција за организирање под наслов «Критични прашања во земјоделството и животната средина» и студентите под менторство од страна на професорите разработуваат актуелни теми кои што всушност го офаќаат и земјоделското производство и животната средина и сите проблеми кои што се случуваат во рамките на ова производство. Доколку направиме споредба од минатата и оваа година, значи интересот е на задоволително ниво. Минатата година имавме 18, оваа година имаме 28 устни презентации од страна на студентите, што значи дека од година во година се надевам дека сме подобри и ќе бидеме подобри, што всушност е и нашата цел.